Власта и опозицијата да изнајдат решение за политичката криза, за година Македонија да добие нов извештај. Ова лично им го соопштил евроамбасадорот во Македонија Иво Орав на опозицијските пратенички Роза Каровска-Топузова, Солза Грчева и Љубица Буралиева. До сега вака јасен вокабулар ниту власта ниту опозицијата не добила, вели Грчева. Според нив, повеќето од проблемите во извештајот биле нотирани кај власта. Нотирано е дека сме во политичка криза, дека опозицијата нема амбиент да исполни својата функција, единствена и јасна функција за коректив на власта, дека оваа политичка криза бара брза разрешница до декември, дека вака едноставно Македонија и следната година ќе се најде на вистина во ситуација да изгуби препораката. Од наша страна кажавме, а и од страната на евроамбасадорот, дека овој реален извештај треба да се искористи во позитивна смисла, да ги натера сите инволвирани, сите одговорни за ова ситуација во која што се најде Македонија, да работат интензивно на корегирање на грешките. За враќањето на ДПА во парламентот, вели партискиот портпарол Луан Треси, партиските органи ќе одлучат по Конгресот. ДПА го поздрави извештајот, бидејќи за Македонија ќе било многу полошо доколку воопшто го немало. Во друг случај, ако ја немав нова препорака, тогаш Македонија ќе идеше кон процес на слободен пат. Исто така, председател Тачи го информираше амбасадорот Оров дека по партискиот конгрес, кој што го имаме на крајот на оваа недела, органите на партијата ќе се состанат и ќе донесат одлука за враќање на ДПА во собрание. За дел од разрешницата на политичката криза, велат партиски извори, ќе придонесе токму ДПА, како што Канал 5 веќе објави, пратеничката група на Тачи се враќа во парламентот.